За само 15 месеци домаќинствата и фирмите од Штип ќе имаат можност да користат гас. Магистралниот гасовод до Штип ќе стигне од кумановското село Клечовце, а ќе го гради руската фирма Стойтрансгас. Целиот гасовод е истрасиран, ќе поминува, значи, во делот од општина Свети Николе, кај нас ќе влезе кај селото Судик, продолжува над Врсаково и Срчиево и излегува кај тир зоната. Од овде ќе имаме крак кој ќе оди кон Источна Македонија, кон Кочани и понатаму, а кај Драгоево ќе имаме еден крак кој ќе оди кон Радовиш и Струмица и другиот кој ќе продолжи, значи, према Криволак, а понатаму према Неготино. Гасот ќе ги намали сега енормните сметки за струја, што за граѓаните ќе значи многу. Супер е, супер е, може да се каже, фино. Зошто? Па, со греење ќе се обезбедиме сите. Тоа е многу убаво. Гасот треба да пристигнеше одамна, него мислам дека ќе биде добро. Поевтино и во секое време ја имаш. Освен на семејствата, гасот сметките ќе ги намали и во бизнис секторот. Гасификацијата пред се значи поевтини енергенци, односно помали влезни трошоци по основ на енергијата. А таа за стопанството значи пониска цена на чинење на готовите производи и тоа значи во крајна линија пониска цена и на крајниот производ, или пак во крајна линија значи и поголем профит за компаниите. Со гасот огромни заштеди ќе има и во институциите. Па секако дека најевтин енергенс е моментално, значи, природниот метан, значи природниот гас кој ќе пристигнува од Русија. Значи, прво ќе значи големи заштеди, али второ ќе значи заштита на животна средина. Така да мислам дека сите училишта, градинките, јавните институции, општината, нели, сите оние министерства и подрачни единици, судот, клиничка болница ќе добијат навистина многу. Во Штип има околу 12.000 семејства и речиси 3000 фирми. Колкава ќе биде инвестицијата за приклучок, информации за сега нема, но сметките ќе бидат до 30% помали во споредба со сегашните.